И не можеме да располагаме со тој имот, не можеме да го издаваме, не можеме да го продаваме, не можеме да го користиме, не можеме едноставно да ја финансираме нашата катадневна активност. Сметката, господин Мицковски, не дозволете, ќе дојдеме и до тоа, и за тоа ќе одговарам. Не можеме ние на тој начин да функционираме. Поминавме едни избори, освоивме 380.000 гласа. 380.000 сами, против сите. Сега ќе освоиме повеќе од 400.000. Еве, запамтете ми го ова што ви го кажам. Добро. Повторно со замрзнат имот. И повторно без пари. Точно. И повторно без пари, оптеретени со овој монтиран судски процес после рокот.